Гостин во студио 10, како што можевте да видите, е Максим Димитриевски, градоначалник на Куманово. Добар ден и добре дојдовте. Да го најавам следниот гостин само, после гостувањето на Димитриевски, во студиото ќе биде аналитичарот Мерсел Билјари. Господине Димитриевски, добар ден уште еднаш. Добар ден и на вас и на гледачите што не следат. Изминативе денови имавте една, би рекол, сериозна не само градоначалничка улога во однос на она што беа вашите објави на пред се на Facebook, но и во дел од медиумите во однос на случувањата со Бугарија. Сега сме, неколку дена после ветото со Бугарија, кое што се случи како што се случи и покрај најавите дека можеби ќе се најде некаков компромис. Сега за сега такво нешто не гледаме на повидок. Како го цените овој потек на соседна Софија? Првенствено ние сме јавно избрани личности и имаме и јавна одговорност и во суштински моменти секако треба да покажеме проактивен став и да излеземе и во јавноста и во внатрепартиски дебати, да дебатираме за актуелните теми, бидејќи всушност имаме и општествена одговорност во делот на креирање на јавните политики. Ова што во моментов се случува и ветото кое што е негирано од страна на нашите соседи од Бугарија, всушност е на некој начин и повторување на историјата. Стратешката цел на Македонија е јасна и е дефинирана и оваа влада и сите претходни влади, некои декларативно, но оваа суштински се залага за имплементација на евроатлантските интеграции на државата и ние чекориме цврсто по тој пат. Не постои дилема во општеството, ниту пак во кај политичката елита дека има други размислувања, но факт е дека со повторување на историјата од страна на одредени наши соседи секогаш нашата држава се стопира на тој пат и ова е случајот и со соседна Бугарија, нам блиска држава, првенствено блиска помеѓу граѓаните, а многу пати не според имплементираните политики. И верувам дека ќе го надминеме и овој проблем и ќе успееме да станеме полноправни членки на Европската Унија, како што станавме и членка на НАТО, затоа што Македонија има голем број пријатели во европското семејство, се стремиме кон тие вредности и работиме да го постигнеме нивото на тие вредности. Но, за жал, ова е Балкан, регионот е таков, специфичен и секогаш имаме сопки на тој пат. Но се покажа дека улогата дури и на најмоćниот партнер во Европската Унија, Германија, не беше доволна барем во оваа фаза да се надминат разликите, предисториските разлики меѓу Македонија и Бугарија. Зошто тоа би се сменило во наредните месеци? Германија е еден од најсериозните партнери кои што Македонија ги има во меѓународната заедница, вклучувајќи ги и Соединетите американски држави. Впрочем и робната размена помеѓу Македонија и Бугарија е исто така многу висока. И ние имаме ние имаме едно суштинско партнерство и една видлива подршка. Значи во јавноста. Верувам дека Европската Унија ќе ги лоцира сите пропусти во делот на функционирање на системот, кога се зборува за вакви постапки за доаѓање до членство во Европската Унија и впрочем ќе се обиде и да ги анулира истите и да ги сведе ризиците на ваквите постапки на минимум. Не може недемократски начин да се спречува една држава да стане член на Европската Унија, бидејќи Македонија и географски, но и суштински припаѓа на Европа и нашето место е таму. Верувам дека дополнително ќе се изнајдат одредени решенија и солуции како да се надмине овој проблем, а впрочем во политичката елита во соседна Бугарија исто така очекувам да преовладее разумот кој што суштински ќе го третира проблемот кој што е отворен од нивна страна. И ако веќе се нарекуваме пријателски, соседски, па дури и братски народи,
тогаш сметам дека братот на братот не му става сопки на патот кога сака истиот да доживее одреден просперитет. Добро, малку е нереално тоа да се очекува со оглед на тоа дека речиси целата влада, но и опозицијата во Бугарија застана зад едно вакво решение, тоа е вето за Македонија, иако ти е вело тоа не е вето, но сепак како и да е блокада на патот. И во такви услови не верувам дека нешто може да променат ниту изборите што ќе дојдат. Точно има одредена интелектуална група во општеството која што не е за ваков тип на тешки сопки кон Македонија, меѓутоа се уште недоволно силна ми се чини. Зошто тогаш нешто би се сменило? Видете, таму се избори. И евидентно е дека рейтинзите на политичките партии кои што се на власта и во опозиција по однос на македонското прашање растат кога се зборува и дискутира на овие теми. Актуелна Бугарија и нивната политичка елита ја игра играта на добар и умерено добар полицаец. Двоецот Каракачанов, Захариева се лошите полицајци, додека премиерот Борисов е тој кој што испраќа повремено умерени пораки, но стилот и однесувањето е нешто многу специфично, кое што исто така треба да се коментира. Како и да е, ние остануваме цврсти на своите убедувања, но по ниту еден момент да не дозволиме да си го позазиме собственото битие, бидејќи Македонија е суверена држава, со суверен народ, со суверени етнички заедници, кои што се стремат да бидат полноправни членови на Европската Унија. Ние во Европската Унија мораме и треба да влеземе единствено како македонци, и тоа е веќе прашање кое што се крена на многу повисоко ниво, каде што нема простор за никаква дискусија. Тоа нашиот сосед ќе мора да го разбере и свати. Ако тргнете да го читате меѓувладиниот договор кој што беше потпишан некаде во октомври 2017 година, објавен 2018, мислам некаде во мај месец, вие буквално без разлика што се повикува другата страна на прекршување на договорот, фактички немате никакво прекршување на договорот. Тоа се само празни фрази, неиздржани, кои што се користат во моменти и се покажува сила на другата страна. Ете, нашата позиција може, дозволено ни е и ние го правиме тоа. Е спорно дали ние ќе влеземе како македонци со македонски јазик во ЕУ. Спорно е дали ќе се поништи коренот на тоа постоење на македонската нација и јазик. Никој не може да го поништи нашиот корен доколку ние тоа не го дозволиме, бидејќи коренот е лична генеза. Тоа е уште дефиниран во Вестфалскиот договор кога се создаваат нациите во Европа, и уште тогаш е дадено право на сите нации да си ја дефинираат својата нација, јазик, култура, врз база на традицијата и историјата, која што е влесат ни се една историјска. Бугарите велат дајте да зборуваме за историските факти. Па и документи. Тие бараат, но де факто тоа што го бараат е нешто нереално, бидејќи Македонија има собствена историја која што е меѓународно потврдена врз база на нашата етногенеза која што датира на овие простори. Нашите предци се залагале за нешто, а тоа е да создадат собствена нација и собствена држава. Ние денеска тоа го имаме, но за жал од страна на некои поединци во современа Европа се оспорува што е недозволиво за 21. век. Сакали или не, тие мора да го прифатат. Тоа бидејќи македонскиот народ не постои од 44-та како што го тврдат одредени поединци и во општеството во Бугарија, но и политички дејци. Ние постоиме на овие простори, сме постоеле и ќе постоиме. И единствениот начин да влеземе во Европската Унија, бидејќи тоа се нејзините основни вредности кои што почиваат на почитување на човековите права и слободи, се личното изјаснување и националната определба на секоја единка во самата Европска заедница. Иако имаше различни сигнали во македонското општество, па и во владата во однос на тоа како ќе се постави на крајот кон овој спор, се покаже една прилична хомогеност во последните делови, да речам, на ова сценарио во кој што или овој вител во кој што беше вклопена Македонија, и едноставно не дојде до никаков тип на попуштање
или компромис во однос на тие национални моменти, па ни во однос на историјата. Видовте како изреагира и историската комисија, подосна и државниот врв. Претходно вие изразувавте сомнеш во тоа дали може да се направи нешто на штета на националните интереси. Зошто? Па видите, врз база на изјавите кои што беа дадени во интервјуто на БГНЕС, јас ги кажав своите ставови, апсолутно не се согласувам со тие ставови, нити пак постои сила. Со премиерот? Да, со премиерот, и не постои сила кој што ви ме убедила воопшто да се согласувам со тие ставови. Во кој дел значи, не се Бугарија не била администратор во Македонија, туку била окупатор на страна на фашистите. Бугарскиот и македонскиот народ, македонскиот јазик не се исти, тоа се два различни јазици и тие се потврдени во многу универзитети. Македонскиот јазик се изучува на словенските катедри и дефинитивно секако делот за тргање на спомен плочите е нешто што директно ја подкопува нашата генеса и историските факти кои што се на овие простори. Додека во другиот дел, мене исклучително ми е драго што потоа имаме деломно усогласување на ставовите и веќе апсолутно го поддржувам интервјуто и изјавата на мојот председател на партијата и обраќањето на нацијата. Веќе и јавноста се јави, а особено институциите како МАНУ, Македонската православна црква, универзитетите, кои што го дадоа свое мислење. Мене ми е драго дека имаме веќе исти ставови, но сметам дека треба да се оди чекот. Но во новото обраќање не рече дека Бугарија била окупатор. Исто тоа не го спомена повторно. Мислам, во кој дел се согласувате, а во кој дел не се согласувате? Значи, реков, не се согласувам со администратор и окупатор. Според Заев, само да ви кажам, според Заев, за да продолжи, било само игра на зборови, бидејќи интервјуто било дадено со намена за бугарската јавност малку да ја омекне. Дали верувате во таков тип на изјави? Председателот Заев има многу специфичен начин на обраќање кон јавноста и јас го разбирам, но сепак чувствува во тој момент одговорност да излезам со став и мене ми е драго што сега имаме еднакви ставови или сосема исти ставови по однос на оваа прашање, но ниту во еден момент не можеме да разговараме за администратори или пак за било кои други ставови кои што беа дадени во тоа интервју. Суштината е дека Македонија не постои од 44-та, тоест македонскиот народ, дека ние сме независен народ на овие простори кои што се борел за своја собствена држава, согласно преамбулата на Уставот на државата и сите оние акти во Крушевската република, АСНОМ, референдумот за самостојност на државата, каде што се вградени основните постулати на македонската држава, државност и народ, се нешто неоспориво и затоа не смееме да си дозволиме да правиме вакви пропусти во јавноста, бидејќи видовме како ги доживеа јавноста истите, а додека во делот на прогресот и развојот на ставовите, сега апсолутно сметам дека треба да одиме на следна фаза, а тоа е првенствено градење на јасен, чист став по оваа прашање на форумите на партијата и дополнително градење национален став по оваа прашање, бидејќи од другата страна вие веќе имате декларација во парламентот која што ги дефинира на некој начин црвените линии на другата страна. Македонија не смее да си дозволи себе си, па дури ни во дипломатијата, да биде ставена во подредена состојба. Ние имаме собствени темели, државност, народ, генеза и треба да обстоиме на тоа и ниту во еден момент не смееме да дозволиме ниту на некоја држава, ниту пак на поединец во државата да тоа биде негирано од нивна страна. Дури цената за тоа да е невлегување во Европската унија. Па ние сме географски во Европската унија и ние еден ден сигурно ќе станеме членки на Европската унија, но првенствено во Европската унија треба да влеземе како македонци со неоспорена историја. Бидејќи историјата е наука која што ја пишуваат победниците. Но, за жал, се базира на факти кои што оставаат своји корени без разлики на каква и ревизија да правите, сепак истата таа наука го потврдува тоа. На нашите простори, нашите преродбеници и дејци се бореле за ова што денеска ние го имаме.
тргнувајќи, значи, од Гоце Делчев, нашите македонски револуционери, Никола Карев како прв председател на тогашна Крушевска република, за кој што бугарската јавност многу малку знае и често се поставува прашањето зошто е тоа така. А ние можеме да зборуваме за заеднички моменти на историјата, но не и за иста историја, бидејќи Бугарија има собствена, а ние имаме наша македонска историја, која што е научно и меѓународно потврдена и стои во светските архиви на историјата. Но сепак тоа е работа на комисијата која што беше формирана да работи на таа тема и врз база на нивната работа да дава еднаш годишно извештај за нивната работа до владите. Впрочем, верувам дека тоа и се случува, но таквите разговори во делот на изнаоѓање на заеднички моменти не се дозволиви за разговори за менување на историјата и ниту во еден момент не смеат да го спречат процесот на македонските евроинтеграции. Ќе ги тргнете ли таблите на кои што пишува бугарски фашистички окупатор на подрачјето на Куманово? Па тоа би било историска грешка за нашата држава. Не само таблите на кои што пишува бугарски фашистички окупатор, факт и реалност дека во Куманово и Кумановско над 1000 луѓе во Втората светска војна ги изгубија животите, од кои најголем дел токму од тој бугарски фашистички окупатор. Јас не можам да негирам дека Отечествениот фронт од Бугарија исто така на страна на сојузниците и македонските и тогашните југословенски партизани. Тие се составен дел на отпорот во тоа време во борбата против фашизмот. Но факт е дека членовите на нашите семејства во Куманово, Кумановско, во Македонија, на регионите каде што Бугарија во Втората светска војна беше окупатор, беа жртви токму на тој окупатор. Се спроведуваа репресии. Бугарската држава треба да биде свесна за тоа, еднаш за секогаш да го свати, јавно да се извини на граѓаните и да продолжиме понатаму. Имаме голем број на примери во историјата. Примерот на Вили Брант е еден од попозитивните примери, за да се каже и да се покаже како тоа една голема нација може да си ги признае грешките низ призмата на примерот на германскиот тогашен канцелар Вили Брант. Воспротивно, да си дозволите да тргнувате табли, ќе ве осуди првенствено собствениот народ, но и оние кои што ги даде своите животи за тоа што ние денеска го имаме, независна држава и собствена нација, а многу тешко го сочувуваме поради фактот дека некој сака да ја искривува вистината. Ако добиете задолжение од владата за тргање на овие надписи каде што стои бугарскиот фашистички окупатор, како ќе постапите? Па нити сум видел таков акт до сега, ниту пак очекувам дека ќе добијам, бидејќи тоа е нонсенс. Ако се сеќавате, во минатото имаше обиди за бришење на вергината. Јас никогаш не сум бил човек кој што влегувал во антиката и истражувал нешто посебно, но и тогаш реагирав и сметам дека сето тоа е составен дел на историјата на оваа наша држава. Ако некогаш сме ја носиле на ракав кога служевме во АРМ, сметам дека таа е веќе вкоренета во нас и таа е тука. Вие нема да добиете ништо со бришење на историјата. Имаше еден обид во Куманово каде што имаме два плоштади, едниот плоштад се вика Нова Југославија. Имаше обид за бришење на името. Тоа е сменување на името и потоа со елаборација на советниците од ВМРО ДПМН кои што ја поднесоа таа иницијатива, им објаснив дека не треба да чепкаме во историјата, туку треба да се обидеме да изградиме дополнително нов плоштад кој што ќе го наречеме Македонија или било како одлучи мнозинството. Но како и да е, општо неприфатливо е тргање на таблите. Ако навлеземе во разговори, особено со патриотските организации, Сдруженија на борците од НОБ, тоа е апсолутно навредливо за сите нас. Тоа се историски факти кои што мора да се прифатат и тоа е реалноста за историјата која што се случувала на овие простори. Не, но на тој начин осудувате една цела нација дека била нацистичка или фашистичка, што на некој начин не е фер ни спрема луѓето кои што се против, кои биле против тој сегмент од нацизмот во тоа време. Апсолутно не се согласувам, ниту во еден момент не сум осудил, нити пак ќе дозволам некој да ја осуди бугарската нација. Па нашите односи со бугарскиот народ се итекако блиски, исто и со сите останати соседни народи. И тоа што во тој момент во Бугарија
тогашната политичка елита или режимот кој што владеел начело со царот се одлучиле да соработуваат со нацистите, е одлука на тогашните власти на Бугарија и ние не можеме да го осудиме бугарскиот народ за тоа, бидејќи во тој момент Отечествениот фронт бил активен, па ако одиме низ призмата на еден Ѓорѓи Димитров, кој што е голема личност во историјата на Бугарија, кој што го има дури опожарено и Рајстагот, тој бил антифашист со голем број на негови приврзаници. Но за жал, тука постои една голема дилема, бидејќи со потпишување на договорот помеѓу Бугарија и Југославија некаде 45 година и Бледскиот договор помеѓу Тито и Димитров се дефинираат сите моменти каде што бугарската страна добива обврски да плаќа и одредени репарации кон Македонија и останатите региони кои што ги има окупирано и признавање на сите права од сите страни на припадниците на народите, имаме размена на учители и така натаму. Дополнително, попаѓањето на Димитров од власт и несреќата која што му се случува и периодот на живковизмот ги бришат сите тие елементи и континуирано водат една таква политика која што за жал се уште гледаме дека денеска, иако беше подкрепена во периодот на Сталин, се уште е актива на просторите на нашиот сосед во Бугарија. Од друга страна, бугарите велат, ако живковизмот беше определба на нивната политика, тука беше титоизмот, кој што бришеше одредени страници од историјата на сметка на македонците, за да се оформат така како што тие велат, како нација. На страна тоа, сметате ли дека во времето на социјалистичкиот режим во Југославија, додека Македонија вирееше како социјалистичка република Македонија, постојат одредени историски недоследности кои што можеби треба да се разјаснат во однос на прашањето кон Бугарија? Првенствено не може да биде компаративна состојбата во поранешна Југославија и комунистичка Бугарија, бидејќи се работеше за два тотално различни системи, без разлика што основната идеолошка матрица беше комунизмот, сепак системот на самоуправување беше нешто многу специфично и универзално во тогашната Југославија, кој што и ден денеска се применува во многу современи држави во Европа, особено во скандинавските држави. Тоа што не успеавме да ја сочуваме таа федерација која што беше корисна за сите, е секако голем пропуст, но и одговорност на тогашната политичка елита и генерациите кои што живееа во тоа време. Јас спомнам еден период до некаде 90-та година, кога бев млад човек на 13-14 години и распадот, но едно знам, дека тогаш и моите родители, и вашите родители, и сите работници успеа да изградат и дом, имаа вработување, државата беше брендирана, меѓународно признаена од сите фактори и не секој се осудуваше да ја оспори по било кој основ. Додека денеска е многу поразлично, не само кај нас, туку и во останатите држави од поранешна Југославија. Не сакам да бидам југоносталгичен и да кажам дека во тој систем немало и своји пропусти, недостаток беше секако плурализмот или повеќе партискиот систем, едноумието исто така преовладуваше, но секако дека не беше толку изразено како што беше во останатите држави кои што беа составен дел на Советскиот блок или на Варшавскиот пакт, и ние бевме прогресивна држава на овие простори. Дали има бришено историјата? Тоа веќе го кажав, дека победниците ја пишуваат историјата, но видете, сето она што е напишано во црквите, на историските споменици и на многу други локации не може да се избрише. Тоа се факти. Без разлика дали е напишано на латиница, на кирилица. Тоа го имаат пишувано народите кои што живееле на овие простори. Националното чувство е нешто што се гради кон крајот на 18 и почетокот на 19 век. Дури имаме примери во регионот за градење на национално чувство од страна на некои нации и на крајот на 19 и почетокот на 20 век. Но сите ние имаме одредена етногенеза која што се манифестира преку обичаите, ората, песните. Навлезете во
песните на македонскиот народ, тие не датираат од вчера, не се пее за Македонија од пред 40 години, се пеело од пред неколку векови и така ќе продолжат и нашите идни генерации да го практикуваат тоа. Едноставно никој не може да го избрише тоа што вас по законот на природата ви припаѓа и вие сте го стекнале тоа право. Дали е потребна ревизија на учебниците? Сите оние навредливи делови кои што се содржани во учебниците и од едната и од другата страна секако дека треба да бидат предмет на ревизија, но при тоа да се внимава да не се избега од фактите. Што значи тоа? Значи бегање од фактите и искривување на историјата. Ако погледнете дека во моментот на окупација на Македонија од страна на тогашните бугарски сили, имате прослава во Народното собрание во Софија, каде што декларативно се укажува дека е извршена окупација на Македонија. Тогаш вие не можете да ги наречете администратори, туку тие самите себе се нарекуваат дека се окупатори. Впрочем, ако се навратиме, ако навлеземе малку подлабоко во историските факти и тврдењето од страна на одредени политичари во соседна Бугарија дека Македонија географски, суштински, национално, етнички припаѓа на Бугарија и составен дел на Бугарија, тогаш зошто при окупацијата е поделена Македонија до групчини? Се поставува прашањето зошто при окупацијата Македонија е поделена до групчин, а не одела целосната окупација до целите нејзини географски граници. Што значи, секој ова мало парче земја во историјата се обидувал да го приграби кон себе или пак да приграби поголем дел за себе. За среќа, сме имале големи историски личности кои што работеле во духот на Делчев и кои што работеле под команда на Михајло Апостолски, еден од најголемите војнички умови во современата историја на македонскиот народ, и сме се избориле за независна и самостојна држава во рамките на една федерација каде што за прв пат ја потврдуваме државноста токму во таа СФРЈ, каде што имаме полноправно право на одлучување во рамките на федерацијата. Ако овие историски работи велите да се допрецизираат или да се извадат некои навредливи зборови, значи по тоа се подразбира бугарски фашистички окупатор дека е навредливо? Па не знам, тоа вие го рековте. Како го доживува тоа јавноста, секако... Не, ако бугарите тоа го доживуваат навредливо, дали треба на пријателите да им се помогне на некој начин? Значи, ние не го дефинираме тоа, го дефинира светската историја и светската историја дефинира Бугарија дека во рамки на Втората светска војна била на страната на фашистите. Се до капитулација на фашистичка Бугарија и потоа нели секако се менува актуелната политика таму и веќе југословенските војски и македонските војски соработуваат по 44-та и по капитулацијата со отечествениот фронт многу поактивно, кој што директно потпаѓа под команда на Црвената армија. Сегашните, да ги речам, модерни изрази во работењето велат немојте да се користите со говорот кој што другите не сакаат да го користите, затоа што ни тие не сакаат да го користат кон вас. Значи, ако треба да се гради доверба меѓу Македонија и Бугарија, како ќе ја изградите таа доверба ако ние продолжиме со овој ист терминолошки наратив, кој што нив очигледно ги навредува заради нешто? Значи, ние можеме да разговараме, според мене, за нешто откако ќе дојде и официјалното извинување за сето тоа што е направено во тој период, бидејќи влече длабоки корени кои што повредуваат многу индивидуи во нашето општество и кај нашиот народ, а дополнително треба стручните комисии да излезат со соодветно објаснување на сите овие поеми и да понудат општо прифатливи форми кои што нема да ја нарушат историскиот тек и историјата, а од друга страна ќе создадат простор за некои идни делување и создавање на сојуз, бидејќи вие овде немате проблем помеѓу македонскиот и бугарскиот народ. Ние функционираме одлично, исто така и помеѓу македонскиот и српскиот и останатите народи.
вие имате генерално проблем кој што се генерира од страна на една политичка елита, од соседна држава и од самото генерирање на проблемот се трансферира до самите граѓани, каде што се врши обид да дојде до поголеми разлики во самите општества, што е општо недопустливо и е далеку од современите форми на современа Европа и Но тие не негираат дека биле окупатори? Самиот Каракачанов рече во интервју, да, тогашната управа на некој начин била окупаторска во Македонија. Значи, тие отвараат таа тема повторно и сметам дека не треба да се занимаваме со тоа што било, туку треба да се занимаваме со тоа што ќе се случува во иднина и кои ќе бидат бенефитите и на Македонија, и на регионот, и на сама Бугарија во делот на македонските евроинтеграции, бидејќи впрочем затоа и е направен самиот меѓудржавен договор, каде што основните постулати на договорот се токму взаемна економска интеграција, взаемна соработка, значи интегрирање на регионот во Европа, во евроатлантските организации, взаемна поддршка во Обединети нации и сите оние точки кои што се составен дел на договорот, но при тоа не смееме да дозволиме ниту во еден момент да си ја менуваме сопствената историја, бидејќи генерално историјата е нешто што ја држи и нацијата и државата и оној човек кој што има минато секако може утре да создава и иднина. Но при тоа треба да ги бараме заедничките моменти и затоа во духот на почитување на заедничките моменти и одбележување на заедничките моменти, уште кога бев избран за градоначалник 2017, веднаш се отповикав на поканата да го одбележиме настанот на битката на Страцин, каде што од една страна учествуваат бугарски војски, од друга страна партизанските единици. Ќе се изгради ли таму споменик еден за бугарскиот ослободителен фронт? Значи, јас не спорам со таа идеја во ниту еден момент. Таму веќе има споменик на нашите македонски паднати партизани, на кој што споменик се дадени партизаните кои што паднале во таа битка, но и партизаните кои што претходно во периодот на окупацијата го имаат изгубено животот во борба против тогашните фашистички германско-бугарски фашистички сили и германски. Самиот чин е за поздравување. Значи, јас апсолутно немам никаква дилема. Тие луѓе ги дале своите животи во таа борба, иако самите единици кои што учествуваат тука претходно се единици кои што се обучувани токму од тие германски сили. Вие сте за тоа да се изгради споменик кој што ќе ги слави и бугарските ослободители од 44-та. Тука не се работи за борби за ослободување на Македонија, туку првенствено тоа се стратегиски движења од страна на тогашните коалициски сили, каде што зема активност и отечествениот фронт за да се спречи повлекувањето на германската армија и германските воени сили од Грција преку Македонија и со тоа да се даде поголема можност на источниот фронт и на Советскиот сојуз побрзо да атакува на Централна Европа и своите сили да ги приближи од таа насока. За таа тема можат да зборуваат воените историчари многу повеќе. Значи, Македонија ја имаат ослободено македонците и сите народи кои што живееле на овие простори и учествувале во Втората светска војна. И тоа Михајло Апостолски многу добро го има опишано во своите мемуари. Негирате дека имало дел од бугари кои што учествувале во ослободувањето тогаш? Не негирам дека имало дел од бугари, но основната или главната воена формација која што делува на просторите на сегашна Македонија, па дури и тогашна географска Македонија се сили кои што ги сочинуваат македонските партизани и останатите партизански единици од Косово, регионот, Србија и така натаму под команда на генералот Михајло Апостолски. Значи, не заслужуваат баш да имаат споменик таму. Не го реков тоа, го рековте ви. Тоа го вадам како заклучок. Дали ми е точен? Мислам дека бев многу коректен и многу конкретен и реков дека прв во 2017 година бев на одбележување на еден таков настан каде што имаше припадници на бугарската армија, обезбедување на нашите припадници на нашата армија. Тоа сето беше организирано под иницијатива на патриотските организации од Куманово и од Чустендел. Но за жал, веќе 2018 година
кога бев повикана претходно во 2017 господинот Иван Сечанов, председателот на патриотското организација од Бугарија, кој што има повеќе од 90 години, многу отворено, искрено и децидно ја направи дистинкцијата помеѓу бугарскиот фашистички окупатор и отечествениот фронт и антифашистите. Веќе во 2018 година на одбележувањето на денот беше испратен представник од Музеот на Бугарија, представник на партијата на господинот Каракачанов, каде што во одредено обраќање тргна со надписи дека тука се бореле бугарски војски за ослободување на овие историско бугарски територии, каде што имаше негодување од страна на присутните и јас лично реагирав за тоа во директни мои контакти и до амбасадата и до лица кои што го организираа тој настан. Веќе 2019 година не бе воопшто ни поканет на одбележување на тој настан. Орденот кога го добивте, ордените за Куманово? 2017 година по одржување на настанот го добив орденот од страна на представници на амбасадата. Да. Каде ги вративте? Па му ги испратив директно на адреса на господинот Каракачанов во Министерството за одбрана во Бугарија. И воедно му испратив еден мал скромен подарок за да прочита суштински како народ се македонците и каква е македонската историја. Книга некоја му прати? Да, книга. Која? The Soul of Macedonia, книга која што на илустриран начин ја покажува суштината на македонското битие и сето она што културолошки се случувало во изминатите 20 на века на овие простори. Ви се заблагодари Каракачанов? Немам никаква реакција од тој момент, но како и да е, молкот го признавам како потврда. И вие не го побаравте да му кажете дека... Испратив протестно писмо со укажување дека неговата реторика дополнително ги заоштрува нашите односи и општо неприфатлива и далеко од европските стандарди. И тој ви игнорира? Секако да. Имавте еден напис исто така во кој што го обвинивте сегашниот посредник во македонско-бугарските односи, господинот Владимир Бучковски, за негови недоследности или контроверзни изјави во однос на случувањата со Бугарија. Зошто ви пречи Бучковски на вас? Мене Бучковски... Дали ова личен анимозитет? Мене Бучковски апсолутно не ми пречи. Јас го почитувам како професор максимално, но сметам и не се согласувам со неговите ставови, неговиот избор, затоа што интервјуто кое што го има дадено кај вашиот колега Коритаров и ставовите каде што се потенцира дека од 44-та ние разговараме за македонска нација и дека имаме заедничка историја, се општо неприфатливи за мене и сметам дека изборот на господинот Бучковски е голем лапсус на владата. Дали требаше можеби Црвенковски да биде избран за преговарач? Тоа не знам, ќе го прашате тие што го избрали преговарачот и исто така господинот Црвенковски максимално го ценам и го почитувам како мој поранешен лидер на партија, човек со големо искуство во политиката и сметам дека истиот не би правил никогаш вакви пропусти како што во моментот во страна на одредени репрезенти се прават. Мислите ли дека назначувањето на Бучковски имаше за цел да ја омекне таа бугарска политика и дека неговите изјави се во функција на омекнување на официјалните бугарски ставови? Па видете, јас разбирам или безкомпромисно треба да се оди до крај, бидејќи политиката на крајот на криштата е некаков тип на танц во кој што треба да добиете повеќе, а не само да зборувате, а да не добиете ништо. Видите, јас разбирам дека во политиката, особено во дипломатијата, се потребни луѓе за омекнување на ставови, но ние согласно договорот со Бугарија имаме меѓудржавни комисии кои што се представувани на ниво на министри за надворешни работи и тоа е впрочем нивната задача и обврска да се состануваат и да разговараат. Дополнително имаме своји дипломати со врвно искуство кои што не представуваат особено квалитетен дипломат во соседна Бугарија, каде што нивната обврска и задача е на дипломатски начин да ги омекнуваат ставовите. Но онаа снимање директно на телевизија со председателот на владата на Бугарија, господинот Борисов и целиот пренос и целата онаа дипломатска рашомонијада, според мене која што се случи, општо неприфатлива, не од аспект на транспарентност, туку од аспект на взаемен однос, бидејќи кога седите на тоа столче,
вие представувате државата и секој потек и вербално искажан и невербално искажан одава одреден знак кон оној кој што ве следи. Во тој момент сметам дека треба да се покаже многу поголема почит и однесување од страна на другата страна кон нашите представници. Во овој момент моето мислење е се уште дека господинот Бучковски едноставно задачата која што ја доби да ја врши е безпредметна и безпотребна, бидејќи ние имаме професионални лица кои што ја вршат таа работа. Јас пак ќе кажам, таму многу повеќе се разговараше за личните односи на политичарите, каде што всушност е суштината на проблемите, отколку на суштинските проблеми. Ниту во еден момент не беше дадена било каква елаборација за прекршување на договорот од наша страна, кој што е главниот аргумент на бугарската страна за нашето спречување во евроинтегративниот процес. Иако постапката ставање на вето се коментира во нашата јавност дека Македонија добила официјално вето, вие од другата страна имате тврдење дека Бугарија нема ставено се уште вето на нашиот процес на евроинтеграција и затоа сметам дека цела ова состојба првенствено се дефинира како одредена предполитичка кампања во рамките на изборите кои што се очекуваат во март месец. А каков беше односот на Бучковски? Велите, не можете со таков однос кога седите на некое столче? Па ниту... Мислам, не видов дека седат на различни столчиња или дека со тоа плаќаат некоја дипломатска порака. Добро, тоа е субјективно согледување, но сметам дека ниту во еден момент, ниту еден наш представник не смее да се стави во улога на само поднижување или пак подредена улога, затоа што сепак ќе се представува државата преку нас, а ако единствено нешто што ние како македонци го имаме во својата генеза која што не одржала покрај црквата, тоа е гордоста и достоинството. А со кој потек тоа Бучковски се само понижил или ја понижил македонската држава? Тоа е прашање. Па еве погледнете го интервјуто. Не интервјуто, зборуваме за сега за овие средби за кои што... Погледнете го последното интервју и ќе ги увидите, барем сметам дека може да го увидите вие како искусен човек во новинарството, начинот на комуникацијата и однесувањето и од едната и од другата страна. Впрочем, еве да се навратам и на интервјуто кој што на канал 77 го имаше нашиот премиер Зоран Заев со господинот Каракачанов, кој што си дозволи да си запали цигара, да си води еден ноншалантен одговор. Мислам, сметам дека таквите потеси се неоправдани и се за осуда. Тие на овој начин се обидуваат да понижат на некој начин нашата позиција во целиот овој комплекс на прашање. Па уште од самиот почеток, од страна на представниците на официјална Бугарија се упатуваат многу понижувачки пораки и кон наши политичари, репрезенти, дури на ниво на премиер, па се до обичниот граѓанин кој што се слева по однос на упатените пораки. Ако имате изјава од типот дека на бугаринот паметот му доаѓа вториот ден, а се однесува директно на вашиот премиер, нормално е дека јас се чувствувам со тоа и се чувствувам навреден, бидејќи тоа се однесува на мојот премиер. Како коментирате обраќањето на поранешниот председател на вашата партија Бранко Црвенковски еден ден по интервјуто на Заев за БГНС? Па јас го разбирам Црвенковски и разбирам неговата загриженост, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз е државотворна партија која што секогаш се подкрепувала на идеологија, сериозна идеологија. Таму сум од 95-та година, имам долго искуство во работењето на сите досегашни председатели и секако разбирливо е за мене, бидејќи пораката е добронамерна, да се изгради конкретен став кој што ќе се дефинира на висок партиски форум и кој што ќе биде основа да се додефинира, можеби на една лидерска средба во која што ќе се утврдат дефинитивно црвените линии на државата по однос на отворениот едностран спор со соседна Бугарија. Значи практично го поддржувате тоа негово писмо. Апсолутно дека го поддржувам и Социјалдемократскиот сојуз каде што од секогаш се водела и се води дебата и така треба да продолжи и да биде. Значи, за разлика од останатите партии каде што не можете да сретнете човек
кој што од партијата ќе излезе од рамките и јавно да дискутира на одредена тема, тоа во СДСМ секогаш било дозволено и тоа е нешто што ја прави различно од останатите партии и тоа е и основниот на партијата. Значи тоа е и основниот мотив мој личен да станам член на Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи во моментот сте член на централниот? Да, сум член на централниот одбор, на извршниот сум бил во се расправало за овие прашања. Значи немам информација, значи дека се расправало за овие прашања на централниот одбор. Ние немаме конкретно изграден став, бидејќи овие прашања и овие теми се отворија во изминатиот период, не подолго од 1 месец и за нив почна да се дискутира овој месец. Помеѓу 2 седмици на централниот одбор, секако председателот на партијата и тој што ги презентира ставовите на партијата, но истите треба да бидат потврдени. Како членови на Централниот одбор, велите не сте запознаени, практично, дали ова значи дека сметате дека Заев нетранспарентно ги води преговорите со Бугарија? Во делот на транспарентноста јас немам доволно информации да навлезам, јас само го коментирам тоа што го слушам во јавноста, инаку јас лично немам разговарано на оваа тема по однос на суштински детали за договорот со Бугарија, освен онаа што оди во јавноста и ние како граѓани или членови на партија го добиваме како информација. Но пак ќе потенцирам, мене ми е апсолутно драго што конечно имаме еднакви и изедначени ставови. Се ближат локалните избори следната година, практично не е ни за 1 година од сега, за веројатно нешто околу 8 до 9 месеци. Ќе бидете ли повторно кандидат за градоначалник на Куманово? Па, изборите не се приоритет број 1 во политиката. За мене приоритет број 1 се државните и националните интереси и мојата заложба да ја завршам својата мисија за моите сограѓани кои што имаме преземено врз база на изборната програма со која што имам излезено заедно со мојата политичка партија и нејзин кандидат на изборите. Таа е реализирана некаде до овој момент околу 70%. Таму имате проекти кои што се базираат на период на имплементација од 2, 4 и 8 години. На последната промоција на тоа што беше направено во последните година дена од мандатот, најавив дека ќе побарам поддршка за втор мандат и од моите сограѓани, и од мојата политичка партија, и од сите граѓани кои што не ги делам ниту по верска, етничка или политичка припадност, бидејќи позицијата на градоначалникот не ви го дозволува и мора да излезете од рамките на политиката и партијата во делот на пошироко делување кон јавноста, но како и да е, ќе видиме престојниот период ќе покаже. Она што сум сигурен од повеќе е дека сум силно мотивиран да дадам уште поголем допринос за развој на нашето Куманово во еден модерен и европски град и впрочем верувам дека и досегашните резултати на некој начин тоа и го потврдуваат и покажуваат. Првиот судир со вашата партија го имавте некаде после избавнувањето на ковид кризата, кога бевте обвинети за непочитување на протоколи, мерки и така натаму, при што имаше и кривична пријава до вас. Вториот сега би рекол, кога се случи ова со Бугарија, сметате ли дека во такви услови настапувате веќе како слободен стрелец и можеби ќе изгубите поддршката од вашата партија? Прво да расчистиме една работа, никогаш не сум имал судири јас со мојата партија. Јас можеби сум имал различни ставови, мислења и видувања со одредени поединци и репрезенти во партијата кои што се на слични или исти позиции како мене. Ковид кризата е повеќе од јасна, кривичната пријава која што ја споменавте, која што јас ја нареков политички ковид, е отфрлена од страна на обвинителство, се води предмет за надлежните служби кои што ја процесуира истата пред
обвинителство за гонење на организиран криминал. Очекувам исход, а имам и детали кои што во интерес на јавноста и истрагата не сакам да ги објавам во овој момент, бидејќи сметам дека ќе сметаат на самата истрага, каде што се потврдува дека всушност некој свесно има креирано кривична пријава, бидејќи никој приоритет на секој човек и загарантирано право со устав, со закон и законот за права на пациентите да се грижите за сопственото здравје. Ние гледаме такви прекршувања денеска во секој момент, секој дневно, но не се поднесуваат кривични пријави. Тоа беше специфичен момент каде што во тој момент општинскиот штаб за заштита и спасување во Куманово имаше различни ставови од Централниот штаб за заштита и спасување, дојде до конфронтација на ставови и се манифестираше како што се манифестираше. Истрагата тоа го потврдува и дополнително ќе го потврди. По однос на моите ставови со Бугарија, тоа се мои лични ставови, согледување, јас ги чувствувам како одговорност, а не очекувам дека нема да бидам кандидирана од мојата политичка партија, бидејќи партијата не е приватна фирма. Тоа е организација во која што се здружени поголем број на истомисленици врз база на одредена идеологија, дојдени да реализираат заеднички идеи и да прават убави работи за сопствената држава и сопствениот народ. И нема причина зошто не би била дозволена една таква кандидатура. Впрочем, партијата прави првенствено анализи на јавното мнение, рейтинзи, таква била праксата, а потоа дополнително одлучува на своите форуми за кандидати. Доколку бидам избран и подржан, јас таа иницијатива ќе ја подржам и ќе се отповикам на истата. Доколку не бидам избран, ќе видиме и ќе каже времето што ќе се случува. Како и да е, сите ние сме дојдени како обични луѓе на тие позиции и еден ден треба и да си заминеме како обични луѓе. Најбитно е она што ќе остане зад нас и резултатот кој што ние ќе го дадеме во периодот на нашето менаџирање со општината и со државата. Господин Димитриевски, ви благодарам што бевте дел од Студио 10. Ми беше чест и на мене и посакувам убав ден.